Добро утро, Буджаку. Добро. Не сте ни прв пат на гости, но таква е ситуацијата што ќе мора и вас и другите одговорни лица да ви имаме почесто на програмата. Ајде вака да почнеме со ред. Прво еден утрински брифинг за тоа каква е состојбата во земјата, како е според вашите информации минатото денонојќи е вчерашниот ден, како погледа? Па, мислам дека се е релативно. Прво би почнал малку необичајно, како ја се знаеме одавна, како новина. Често ми замеруваат во политика, да ме замерува, прашам едно, одговарам друго. И јас мислам дека треба да се истакнат неколку важни работи во вашето кратко трајање на вашата емисија. Прво е, затоа што информациите ги имате секојдневно, мислам дека се прати ситуацијата и од владата, сега имаме главен кризен штаб одреден од владата, имаме неколку пати, значи информираноста е на ниво. Мислам, можам да кажам дека граѓаните се во тек, има неколку забелешки, но тоа после, lesson learned, ќе ги кажам после, затоа што јас мислам дека во овие ситуации не треба да гледаме грешките еден на други или, добро, опозицијата секаде и другите имаат што да кажат, секогаш, а во оваа ситуација треба тотална мобилизација на сите и во позитивен смер и во тоа да се вршат работите, а не да се каже ти не си вршил ова и така. Во тоа насока јас би имал да истакнам дека координацијата, пошто сум дебарчанец и... Сакам ми за тоа да поразговараме подоцна, ќе дојдеме до тоа. Ситуацијата релативно со другите држави и соседи, така натаму пошироко, ние за сега добро се справуваме, немаме прогресивен раст на случаевите заразени. Се случи тоа во Дебар, првите, свари тоа е од едно село Жупано, Дебар и Центар Жупа порано беа една општина, сега се две општини, како територијално, дикам, во Дебар. За релативно мало место, мислим дека мало место и по македонски стандарди, акцијата беше многу полесна да се изведе. Значи, дека сето тоа кризна состојба и се следи во тек. И нови случаеви имаме и имаме една многу интересна ситуација, што многу замеруваат, сега живееме во модерно време, мислам, ако нема топла вода, некој си каже нема топла вода остана. Ако нема кафе на утре, си каже кафе. Така е, навикнати сме на одредени комодитети кои што... Да, јас и тие комодитети сега секое повремтување на обичниот живот, на навиките се смета како голема катастрофа. Луѓето забораваат дека во 14-тиот век големата чума, црната смрт се погоди Европа, една третина од населението на Европа умре. Значи имаше голема катастрофа. Се смета меѓу 75 и 200 милиони, значи немаше попис. Така, иако цифрите се несигурни, меѓутоа тоа да, е точно. 75 да. Милиони минимум до 200 милиони. Во почеток на 20 век има се шпански грип, кој 50 милиони луѓе умра од шпански грип. Проценките се меѓу 50 и 100 милиони луѓе, но за Бога 30% од населението, 500 милиони луѓе во тоа време. Значи сега имаме, немаме за сега смртни случај и овие се излечена и пуштена првата пациентка, нула, како тоа вика терминолошки. Имаме четири сега ново заразени во Деба, што се потврдили како позитивни, значи во кризната состава. Зашто сега имаме еден момент, не знам како практикувате вие, ја не бев се ваш директно во првиот пат, во вашето студио. Добро. Може би ќе ги опфатам и прашањата, но таква ситуација. И на известен начин Македонија има среќа во несреќа, се вика тоа, меѓутоа сепак Депар е место кое што е прилично, бидејќи се наоѓа на една висорамнина на 600-700 метри висина во западниот, крајниот западен дел на Македонија. Таму сепак поминува еден пат надолу оди кон Струга, на другава страна и кон Маврово, сакам да кажам, лесно е за контролирање на транспорт, два моста и така натаму, и два моста, така е. Во Депар веројатно иако по пописот имаше 15.000 луѓе, денеска веројатно се 10.000 останати. А може претпоставува се плюс и Дебарско нешто ако има плюс. Сакам да кажам, сепак е тоа цифра на луѓе кои што релативно поедноставно и полесно се снабдуваат со сите необходности кои што
се потребни. А јас морам да ви кажам дека од сите дебарчани што ги познавам, вклучително и вас, денеска пишувам и во колумната за тоа, дебарчани имаат една интелигенција која веројатно е повисока од просекот на околните низински места, бидејќи сте така малку високо на некаков чист воздух со повеќе кислород овој растеди. Сакам да кажам една доматинска култура, еден воспитан народ, еден народ кој што разбира кои се необходностите од дисциплина. Имате ли родните во Дебарсо кои се слушате, бидејќи вие сте дебарченец? А ја нон-стоп суби по експофисио, по службе, да. Ясно послужбено се слушате. И вака и подобро е секогаш и како... како партија, ако ме портпарол и подпредседател партија, подобро е да ако ги прашаш своите, ќе кажеш или се е катастрофа или ако оди добро се е добро, а треба секогаш да се слушат тоа мислите. Како граѓани. Како поминуваат? Како ја поминуваат? Ја, окей, и благодарам за тоа мислење, мислам дека е малку расширено. Има други причини во друга прилика, како тоа не е воздухот на интелигенцијата, туку Дебар има 600-700 години богата историја, има беше Санџак во турско време, значи вилајет па Санџак, додека на пример другите градови беа Нахи или Кази по ниску. И таа традиција не се ствара преку ноќ. Треба стотици години да се ствара. Имаше традиција на емиграција, па враќање на луѓето со знаење, со култура и така натаму. Е, сега, баш тоа, ја неколку наврати се го спомнал. И јас сум од Дебарча, како дебарчанец, јас сум пријатно изненаден и во ова прилика и горд за ова што се случува. Зошто? Додека имам информации сега и јас вчера бев и го тетово на една емисија, тоа клан. И имав информации дека тука во продавниците во Чаир, луѓето што ги знам, вика дека едно вреќе брашно 600 денари сега се продава за 1200 денари. Додека и ги снемува брашно и основните прехрамени артикли. И јас не верувајќи дека е така ради во Дебар, неколку пати прашав, продавниците се полни, ништо не недостасува, нити еден артикл не недостасува и нема покачување на цени. Да. Значи, таа свест граѓанска, таа свест на солидарност. Еден домаќин лук. Еден домаќин лук, како да го наречеме. Редко ќе најдете. И сега, кога гледаме што се случи после Трамп, не рече нешто, трамповски, и сега сите со околици трча по така супермаркети така, редо тоа гледаме на сена. Тоа се случува во Италија, тоа се случува и тука. Значи, тоа е за поздравување и за пример и за другите и мислам дека тој пример треба да се истекне во случај да, не дај Бог, се прошири кризна состојба и во други територии, во други општини. Да, прогнозите се дека ќе расте бројот на случаи, ако се разбира дека никој не знае точно што и како, но гледам дека денеска епидемиолог Даниловски предвидува дека за 30 дена е можно да дојдем и до цифра од неколку илјади заразени. Господине Буџаку, сега ве прашувам во капацитетот на функцијата што извршувате, вие сте најважниот човек за Центарот за управување со кризи во Македонија. Има една критика во дел од јавноста околу тоа зошто не се прогласува воредна состојба. Имате ли вие проблем со тоа, па дури и Пендаровски се критикува, гледам заради наводно некаков свој помек став кој што го имал вчера на пресконференцијата, каде што очигледно не сакаше да крева паника и каде што ја оправдуваше одлугата да не се воведува воредна состојба. Имате ли вие во вашето функционирање суштински проблем со тоа што нема воредна состојба или се справувате со кризата и без такви мерки на ефикасен начин до сега? На тоа има едно оправдување и ја, моје мислење. Значи, еве тука ми се стандардно оперативни процедури. Теоретски, практички, ние бевме спремни. Кога се прогласи кризна состојба за Обштина Дебар и Центар Жупа, ние ги имавме веќе стандардно оперативни процедури. Бидите да слушаат и на радио, тоа е една подебела книга со упатства која што ја покажувате, во кој што се разработени сите процедури. Има околу 300 страници. Така, значи, за секој случај, Центарот за управување со кризи има припремено стандардни оперативни и тоа на три јазика. Се почитува кај нас. Двојазична и одамна. Мислам, тоа е многу важно. Многу е важно граѓаните на Дебар, и тоа е една забелешка, да слушат на свој јазик дека ова е вака и вака. Тоа е многу важно за друга прилика. Тоа после, лесон да сега треба мобилизација, не треба критика. Тоа имате ли проблем што нема воредна ситуација? Че... Или... Нема проблем, затоа што кога се почна, во регионот, ние беше меѓу првите бевме.
значи и сега како мала земја, како што реков, меѓу првите со воведување мерки со воведување мерки епидемијата. И со со случаеви и така натаму. И сега кога викам дека Дебар е полесно затоа што е мал. И тоа е како тест како ќе функционира и Македонија мала со во споредба со со другите држави во околината во, во светот. Значи кога ние успеавме со вакви мерки како што воведовме да ја контролираме ситуацијата, мислам дека со воведените мерки, е тука е функцијата на на центар за управување со криза. Значи ние ние ја проценивме ситуацијата и дадовме предлог до управувачкиот комитет кој е хиерархски над нас, кој се состои од пет министри и директорот на центар за управување со криза и тие препораки беа после примени од владата. Значи иницијално ние си ја вршевме таа функција во скоп на законски надлежности и мандат. И тие мерки беа првишно доставени до влада, примени од влада, задолжение имат министерствата. Е тука ја ви рекол за десон за нас. Кога се достава до влада и владата задолжува одредено министерство, ева, тука треба да се види кој како постапил, како припрема и досега се е окей. И после, со тие мерки ние успеавме, и тоа треба да сме горди, успеавме да, да релативно мало имаме нови случаеви за, нечем да спомнам, други земји. Така е. Овде, кај што вие седите, вчера беше господинот Филипче. Јас во еден момент му реков дека Македонија се чини дека прилично води една мека, но ефикасна политика. Тој рече, не е така, ние имаме многу остри мерки кои што ги превземаме. Иако делувате и вие, и Филипче, вака на меки луѓе, па може би таа остри да не доволно доаѓа до израз. Сакам да ве прашам, бидејќи суштината на сето ова се сведува на крајот на социјална изолација и на времено тестирање на сомнителни за зараза. Пак да ве прашам, дали во редната ситуација, доколку биде прогласена, а не, би помогнала во тоа или и вака може да се тера? Не, имаше други коментари од луѓе што знаат повеќе за овие работи и така натаму, што нормално ја пратам што се случува и во светот, ова е светски феномен. И има коментари, ако се фоведе ова мерка, например, скроз да се затварат граници, дали тоа стварно ќе помогне или не? Мислим, има тука поделени мислења, но мисля дека тоа нема да придонесе. Во мене, ако ја прашам. Напротив, тоа ствара една дополнителна паника и несигурност кај граѓаните. Јас не случајно почеток реков, ова не е толку смртоносно. Сега, не ги стабилизирам. 80 и нешто илјади случаи во Кина до сега, и во Кина е веќе стабилизирана, не се шират. 3000 нешто има во целиот свет нешто над 7000 мртви до сега, што е релативно... 50 милиони, вика викате до 100, јас таква информација, минимум 50 милиони шпански грип, 200 милиони или... Огромни цифри се тоа. Огромни цифри се. Ама денешниот свет поинаку функционира, денешниот свет функционира на начин што сме толку изврзани со информации, што кога ќе се преврти автобус во Пакистан, овдека е тоа вест за втора страна. Зашто не имаме добра информација? Ова е добра информација. Сакам да кажем така, да не се плашат плашат луѓето. Така е. Јас сега спаѓам 60 нешто години, а најзагрозени се над 80 со хронични болести. Морам да ви кажам дека од ова што се 60 и нешто одсто од во Македонија заразениве се луѓе на 50 и нешто години. Тоа е мојата возраст. Јас сум во поризична група. Чекај, ако јас сум во таа ризична група што еде по 102, де треба да излезам или да пазам се што правам. Мислам, тоа е окей. За превентивата е окей. Но сега доаѓаме во друг степен. Значи превентивата е воспоставена, во Дебар сега има тоа барање. Океј, превентива имаме, но ни треба епидемиолог, инфектолог. Тоа за среќа во овој случај новиот градоначалник е доктор. И сега со него директно. Мислам дека најавија дека денеска или од што вчера се испраќа дека таму веќе има епидемиолог и нема до. Сега во Дебар е. Во Дебар е сега како тест која треба во случај да се прошири за целата држава криза состојба или во други подрачја како што нај учите на тие искуства учиме на искуство и таа искуство и сега што ја не претендирам да сум по медиуми доста сум бил по медиуми треба добро ама во некои случаи овој случај ја сакам да кажам мојата порака има доста овие дум како на англиски тоа што предвикуваат во крај на светот да крај на светот е ја сакам друга порака да кажам другата порака е да не се паричи да не се акумулираат што тој кој има средства ќе оди да купи брашно за просечниот граѓанин така. И сега тој ќе купи има можност оној што нема можност утре ќе нема да купи елементарно значи тие работи треба да се контролираат друго
Ние, како Центар за управување со кризи, ние предлагаме за клучоците управувачките комитет, кој тогаш ќе помине на владата. И владата ќе реши. Сега владата реши на друг начин да постави. Значи, имаше координативно тело. Сега не одам во правилно е тоа законски. Не е важно. Тоа ќе видиме после кој што... Во анализите. И зашто во анализите. Сега, како што реков, треба сите да мобилизираме и позитивно да гледаме на работа. Владата направи нешто друго. Сега имаме главен кризен штаб. Главен кризен штаб што се води од техничкиот премиер на техничката влада, например. Значи, тука одговорността малко и се дели. Техничката влада секој утро, сега во 9:30 имаме состанок. Тука се неколку министри наведени, надворешни, внатрешни. Така, државните министри, што се па има и здравство и правда и така. Здравство не е баш државно, ама сега е здравство главното. Најдржавно. И тука све јас и заштита спасувај. Значи, секој ден во 9:30. Е сега тука е многу важен момент. Тој момент е ако функционираше према законот за управување со кризи кој е добар за и процедурите се добри спрема мене. За прогласување на кризна состојба во случај на други, не е ваков зараза и така натаму. Во овој случај сите тие decision maker, главните што одлучуваат тука се. И ако се тука, нема да се губи време од центарот па управувачки комитети и така натаму. Да. Е, сега тука лесен ден ќе видиме научени деси, одговорноста мора да се лоцира на лице место. Значи, никој не може сега, иако е техничка влада или е коалиционна или тука, мора одговорноста да се лоцира на едно место. Кој, кога, како постапил, па тоа ќе биде постапил. Да. Ја правим и таа вивисекција, предпоставувам, веројатно, кога ќе дојде време за тоа, откако ќе поминат овие најкритични денови. Господин Буџаков, ви благодарам за ова гостување, ќе ве се јавуваме и ќе ве бараме пак, ако ни требате, бидејќи таква ви е функцијата.